Љубителите на пишаниот збор од денеска па се до 18 април ќе можат да ја посетат книжарницата Викели, која и годинава го организира саемот на книгата во Прилеп. Најновите наслови од голем број домашни и странски автори, прилепчани можат да ги најдат по пристапни саемски цени, идентични со понудата на саемот на книгата во Скопје. Љубителите на пишаниот збор се информирани доста преку Фејсбук, преку социјалните мрежи, се доста информирани за сѐ што е ново во областа на книгата. Така да, обично, кога доаѓаат тука, бараат одредени наслови и одредени автори. Многу ми е мило што во последно време забележувам дека сѐ почесто се читаат и македонските автори и тоа ми претставува огромно задоволство, затоа што се трудиме секогаш да ги промовираме повеќе македонските автори. Голем е интересот за читање книги кај младата популација, но и кај повозрасните, кои сѐ почесто се присутни во книжарницата Викели. Се знае дека книгата е извор на мудрости. Од книгата може да се научи нешто невидено, неслушнато и вреди. Со книгата сме исполнети со многу знаења и со многу љубов. Затоа ви препорачувам, читајте. Саемот на книгата е една од најзначајните културни манифестации во земјата, која обезбедува најголема концентрација на дела од домашни и странски автори, современи и класични литературни дела, како и стручна научна литература, учебници, училишни прирачници, енциклопедии и дела од областа на културата и уметноста. Преку саемот на книгата се негува традицијата и култот кон пишаниот збор.